Dobar den i dobre dojdovte na YouTube kanalот Vo Fokus со Силвана Павловска. Денес е 29. петок, всушност 29. декември 2023 година. Денес, почитувани наши разговори, ќе водиме со професор по етика во религиите, Драги Анастасовски од Битола, кој ја застапува хуманитарната организација Утешител и исто така и Центарот за едукативни, хуманитарни и граѓански активности Свети Нектарije Битолски. Добар ден и секое добро на вас. Благодариме за поканата исто. Добар и благословен да имаме и со радост да си го дочекаме раѓањето на Богомладенецот Христос. Господ да дава радост и утеха во сите души и во сите срца. Благодариме. Потикната од апелот на Драгана Спасевска на социјалните мрежи од пред неколку денови за помош за маргинализирани души во градот Битола, се обратив до Драгана за да дознаам повеќе и во тој наш разговор ни беше укажано за активностите на две здруженија кои се грижат за социјално загрозените семејства во Битола и пошироко. И на вас, почитувани наши слушатели и гледачи, ви е позната Драгана, по тоа што Драгана Спасевска има многу пати учествувано на нашиот YouTube канал Во Фокус со Силвана Павловска и таа иначе застапник на иницијативата Учебници мора да има исто така од Битола. Овој пат нема да ни се придружи, но во друга прилика се надеваме дека ќе бидеме во можност и со незе да разговараме. И сега, професор Драги Анастасовски, можете ли да ни кажете нешто за вашата работа во овие две здруженија? Кои се целите на здруженијата и на кој начин всушност вие им помагате на оние семејства на кои што најмногу им е потребна помош? Предпоставувам, од друго место нема таква помош и секако дека тоа нешто вие го работите преку двете организации. Повелете. Благодариме ве за ова можност. Хуманитарната организација Утешител е здружение кое што е основано уште во 2005 година и според можностите се труди за остварување на трајни пред се духовни, хуманитарни проекти и активности за материјална и духовна утеха, згрижување на нашите социјално загрозени семејства, Битола и Битолско, поттикнати од таа библиска Христова порака љуби го ближниот како самиот себе. Така да, со благослов на неговото високо преосвещенство владиката Петар, во 2005 е основано, со седиште прво бевме во црквата Свети Димитри, потоа во Руската црква, каде што, еве, и сега, слава му на Бога, сите овие 18 години функционирани, Бог по милоста своја не оставил, да можеме да имаме еден континуитет во таа поддршка, помош и утеха на тие наши ближни кои што имат потреба и од материјална, но пред и од духовна помош. Второто здружение е Здруженијето Свети Нектарije Битолски, Центар за едукативни, хуманитарни и граѓански активности, кој што е основано баш од еден друг карактера, тоа е да имаме една духовна мисија, едукација за најважните, насушни потребни духовни вредности, исто така и хуманитарен и граѓански аспект има, содржи. И заедно се, тие две здруженија се надополнуваат во остварување на една таква, се надеваме, богугодна и мисија и корисна и за тие што примат и за тие што дават. Бидејќи знаете, вака се вели. Се што правиме за себе си е кратко, минливо и умира со нас.
а се што правиме за другите е трајно, вечно и бесмртно. Значи, во тој карактер, во тој аспект, во тој карактер, да кажеме, сите што учествуваат и оние што примат преку благодарноста се спасуваат, и оние што дават со благодарност на Бога што им дал можност да дават, ако тоа го правиме од срце и со голема љубов за тие наши ништи браќи и сестри, тогаш и тоа не е за наше спасение. Така да, ова е мисија за спасение на тие што примат и на тие што дават, и сите да се најдеме во тоа, да речем, благословено, духовно, благодатно заедничарење, каде што секој според можноста ќе се најде во потребите за потребите на заедница. Нема ништо поубаво кога еден дава некому нешто. Дали е тоа образование, дали е тоа материјална помош или љубов или грижа за некого. Како што рековте, тој што дава, а и оној што прима, и двете нешта или луѓе, суштества како нас, имаат полза од сето тоа. Ние понекогаш тоа го забораваме, затоа што сме премногу занесени во овие дневни активности и случувања што се случуваат во татковината и надвор од татковината, нели, на глобално ниво. И ги забораваме тие нешта за тоа кои сме, што сме и што е всушност нашата цел како луѓе. Но сега е ова време, нели, кога мораме да се свртиме кон тоа нешто, кон Бога и да помогнеме на некаков начин. Секој време е благословено време за спасение и секој време да го користиме за спасение на нашите души. Знаете, вака се вели, не е богат оној што има, но оној што дава. Значи, малку и скромно дадено од срце, со љубов е големо пред Бога, исто како што сиромашната вдовица од Евангелието, која што дала само 2 лепти, а Христос рече, навистина ве велам дека таа скромна вдовица даде најповеќе од сите, бидејќи даде се што имаше. А ако не можеме материјално, можеме барем еден топол збор, една прегратка, една утеха секому да подариме. Јас, бидејќи работам во образование и на децата, тоа ми велам, дека сабајле кој ќе излеземе, можеме по патот да поздравиме, ништо не кошта, сите ќе не поздрават, да подариме насмевка исто така. Исто не кошта, сите ќе ги изредуваме и ќе ни возвратат со насмевка, бидејќи всушност животот ни го враќа и ни го дава тоа само што ќе го дадеме на другите. Тие се духовни законитости, бидејќи по хиерархија ние сме должни да се грижиме за нашите ближни во вертикала, нели? Пример за нашите деца, внуци, правнуци, исто така и во надолна линија на нашите родители, дедо, баба и така натаму. И тоа не се важи за некоја милостина и добродетел, бидејќи должни сме да водиме грижа. Меѓутоа, кога даваме настрана, луѓе кои што не се, нели, во таа наше родово стебло, каде што најблиско сме, нели, крвно сврзани, тогаш се прима, бидејќи како милост на Бога. Знаете, бидејќи сите сме ние чеда Божи, и кога помагаме на било кој од нашите ближни, всушност му помагаме на Бога, бидејќи сите го носиме образот Божи, сите како чеда Божи, деца Божи, синови, ќерки Божи, всушност ние ставаме, помагаме или, како се вика, вложуваме во Бога, во Божиото, а Бог па враќа потоа со камата. Тоа како се вели и шаком и капом, бидејќи секој родител, кога некој ќе помогне деца, ќе биде благодарен и ќе возврати, така и Господ нема да остави никого за трудот и грижата што го направи, но наше е со вера и љубов тоа да го правиме без да очекуваме и без да бараме да ни се врати, бидејќи
како се вели во Евангелието, кој дава што прави вашата левица, да не зне вашата десница. И тоа да не го обзнавнуваме, но вашиот Отец Небесен, кој гледа тајно, ќе ве награди јавно. И во тие така чудесни Божи духовни законитости, секој може да се најди и секој може да доживее таа голема милост Божја. Ние кога сме биле во некои тешки ситуации, кога не сме имале доволно можност и средства да се помогне на тие наши скромни сограѓани, Бог чудесно за кратко време, точно по сумата која што е потребна, толку баш се донират средства, бидејќи нашите активности не се само за нели основните екзистенцијални потреби на храна и облека. Тие семејства, како сите, имат потреба и за хранарина за дечината, имат потреба за огрев, дрва, струја, сметки да се платат. Значи, имат потреба за лекување, лекови. Има многу каде што работи кој што не е само храната, туку често и потребата да се биде со тие луѓе, да се дружиме со тие луѓе. Физички. Да, да знам дека не се отфрлени, марганизирани и така, туку дека се исто така прифатени, такви какви што се. Да. И тие не ни се некоја група на граѓани кои што ние имаме некој проект кој трае 3 години и имаме некој средство од странство и толку. Никогаш сме немале средства кои што долгорочно некој би ги давал, туку само преку добри, благочестиви, побожни, најчесто верници и, како се вели, општествено одговорни компании, кои што од време на време ќе се вклучат за некои активности и проекти што ги имаме. Но и во тоа што можда не сме врзани директно со големи компании со големи средства, можда е тука таа се правила таа милост и чудесна промисла Божја да ни сите овие години не води, не секогаш не одржува да имаме доволно за да се утешат тие семејства, нивните деца, така. Да. Дали за да може за да може, знаеш, нели, да се одговори не само за потребите, речам ти дече на некој слават роден ден, па се порача торти, ги модиме така. Имавме организирани слава му на Бога со Божја помош и со помош на туристички агенции. Можам да спомнам и сега, ако не е проблем. Савана, туристичка агенција од Скопје, 2 години поред ни излезе во пресред, ни понуди хотели во Грција, каде што 7-дневен одмор бесплатен можеше да биде за овие социјално загрозени семејства, така да 50 души, каде што родителите со децата беа комплетно покриени со превоз, храна и сместување во Грција и навистина беше голема радост за тие луѓе кои што не отишле никогаш до Охрид, да имат можност да одат и на море. Имаме летни кампови, можеме да кажеме, еве ова година. Да. На Бога, Бог така устрои со едно благочестиво семејство од Швајцарија да се оствари 7-дневен бесплатен летен камп за деца од социјално загрозени семејства и бевме во Охрид, каде што имавме тој едукативен дел, децата слушаја, има часови по веронаука, потоа имавме часови по пеење, часови по цртање, по играње, нормално капење, посета на нашите прекрасни манастири во Охрид, Плавошни, Канео, Света Софија, два пати Свети Наум, така да
Бевме сместени во манастирот Света Петка Велгуште, кој што изобилува со многу добри услови за престој. Тука ни е црквата, можноста за служби. Така бевме и на свети божествени литургии, некои деца тогаш и учествува на литургите, некои се причестија, така да еден баш благословен допир со Бога преку таа Божја благодат на тие деца, да дојде Божјата благодат и сила и радост и на тие семејства. Бидејќи, знаете, сите ние не сме главни само за храна, пред се сите сме главни за љубов. Таа апсолутна вечна љубов е Бог и многу е важно да стигнеме до Бога, да го спознаеме Бога, да ја спознаеме таа негова надумна милост и љубов кон нас, така да и нашата главна мисија на овие две здруженија, ние ако можеме и тие семејства пред се да доприме и да преку една таа наша мисија духовна, да допримите срца и души, да дојдат до спознание за вистинскиот доброчинител, штедар, кој е штедар, многу милостив и добар, тој е нашиот Бог, и дека само тој може да не покрие за сите наши потреби и грижи. Тоест, кога го имаме Бога е многу полесно да ги прифатиме и полесно да го носиме крстот во овој живот, без да имаме трауми, стресови, болести. Тоест и тогаш да знаеме и да научиме да благодариме. Знаете, вака се вели: се да имам, ако љубов немам, ништо немам, а ништо да немам, ама ако љубов имам, се имам. И во овие чудесни зборови се крие тајната дека само во заедницата со Бога ние сме тогаш вистински богати, бидејќи Бог е тој дародавец, штедар, многу милостив, кој изобилува со таа пред се радост, надумна, мир во душата и утеха. Јас на децата некогаш така ги провоцирам, велам денес не сум воопшто радосен, немам некако мир, немам среќа, немам некако љубов. Да ви дам пари да ми купите ако сакате. Одите до пазар негде и тие велат, значи нема каде да го барајте по тезгите негде ако може да купите. И доаѓаме до заклучок дека тие најважните, најсуштински потребни за сите нас вредности не можат да се купат. Јас му велам, ќе ви открием една тајна. Ако сакате да бидите среќни, устреќите некого. Ако сакате да бидете радосни, израдувајте некого. Ако сакате да имате љубов, подарите љубов. И така во таа тајна на себедавање и себе принесување за другите, ја примаме таа надумна милост Божја во овие духовни вредности кои што само Бог ги дава, и да се учиме дека не можеме да го имаме мирот во себе си, ако немаме мир со Бога. А мирот со Бога го имаме само тогаш кога ќе имаме мир со сите околу нас. Знаете, и често на тие луѓе баш му се обраќаме ако имат со некого скарани. Знаете, тие се проклетства, кога некого ќе повредиме, не сакаме да се покаеме, и тоа не турка долу и долу во животот. И е потребно да направиме едно ресетирање на нашиот живот, што сме направиле, да се испитаме, искрено од срце да се покаеме за повторно да дојде милост и благодата Божја во нас, бидејќи главната мисија на свети Јован Крстител, како вели, покајте се, ти се приближи Царството Небесно, тоест покајанието е голема света тајна, заедно со исповедта, нели, извинувањето, кога ние повторно ги воспоставуваме мостовите на љубовта со нашите ближни. И само тогаш кога сме во таква
да речем, љубовна, повторно воспоставена миролюбива заедница со ближните, повторно стануваме приемчиви за благодатта Божија да слези на нас. Како се вели, срце скрушено и смирено, Бог нема да отврли. Тоест, тоа што ќе се скрушиме, ќе се смириме пред другиот. Тоест, ќе победиме суетата и гордоста во нас, себелюбието и нарцисоидност, ароганцијата и дрскоста, кој што за жал сега е многу голема, ќе прифатиме за нашите слабости и гревови, и тоа што ќе имаме, тоа е наголемата храброст, да побараме прошка, наголемата храброст е да се извиниме, наголемата храброст да признаеме дека сме слаби, дека без Бога сме никој ништо, и тогаш, кој ќе така ослободени, охрабрени, ќе јавно, лично ќе му се обратиме на нашиот брат, сестри и ќе побараме прошка за нашите дела, тогаш тоа е таа чудесна димензија кога повторно се вочовечува, знаете, повторно образот Божи во нас се изобразува. За повторно да ја примиме таа благодат и сила Божја во нас, која што ќе ни ја даде таа, да речам, и радост, и сила, достојно да се носиме со сите премрежја што ги имаме во животот, и знаете, да ги надминуваме, не да ги отстрануваме, туку да се молиме Бог да ни дава сили, да ги носиме како наши крстови кои што Бог не ги допуштил, ни ги дал за наше спасение, а ако е Негова волја и да не ослободи, меѓутоа прифаќајќи ги, не роптајки, не лутејки се, не гневејки се, како се вели со апостол Павле, Бог ми даде трансатонин, и кога му се обратил, рекол, Господе, слободи ме, Бог му рекол, доволно ти е мојата благодат. И кај сите нас може да има по некој таков трансотонин, тоест некоја болка, некоја страдање или некој искушение во животот, доволно за наше смирение, зашто ќе не држиме на таква сепак состојба, знаејќи дека сме никој и ништо без Бога и дека само во таа заедница со Бога сме и ќе бидеме. Знаете, сега да го кажав овој збор, се подсетив, жал, на Запад сега има таква мисла која што е како движечка, а тоа е да се има. Значи, јас сум кога имам. Знаете. Но на исток, за жал можем да кажем сега и кај нас православните веќе тргаме кон тој индивидуализам кој што е моментално најопасната болест. Се приклонуваме кон тоа да се има, но на исток било, се надевам дај Боже да обстани да види, е да се биде. Да се биде. Значи голема разлика има меѓу да се има и да се биде. Огромна разлика. Да се има ова и ова. А да се, значи материјални работи. Но да се биде и да се биде човек. А да се биде човек е нешто чудесно. Бидејќи зборот човек доаѓа од црквено-словенскиот збор человек, што значи человек, со челото да бидеме свртени кон вечноста. Таа би била вистинската димензија и смисла на постоење на секој човек. Тоест, ние почнуваме да постоиме тогаш кога ќе го побараме и ќе го најдеме Бога. Во смисла, само кога сме во заедница со Бога, ние постоиме. Без Бога, човекот фактички е во некоја латентна состојба, прашинка која што се издигнал во одреден период и повторно го нема. Заедницата со Бога ни дава таа вечна, трајна димензија. Бидејќи дефиницијата за време е многу интересна духовна дефиниција за време, се вели време е период од моментот на нашето раѓање до нашата средба со Бога. Во моментот кога ние ќе го сретнеме Господ,
кој ќе времето не постои. Тоест почнува таа наша вечна заедница која што не престанува. Значи, така да луѓето кои што веруваат во Бога и го спознале Бога се оданде страни битија, тоест битија на вечноста и битија кои што треба да го оприсутна Царството Небесно овде и сега. Зборувам, ова е навистина совршена мисија би било на секој човек тоа да успее, но верувам дека секој човек што искрено го побара Бога и го нашол Бога преку тие нели, молитвени средби, покајнички средби, после литургија, после причест, после покаяние, кога ќе бидеме озарени од таа милост Божја и тие луѓе ни ја сведочат таа сила која што и сега и овде ја сведочи силата Божја. Како се вели, Христос ист и вчера и денес и довеки, тоест и сите ние доколку се трудиме да живееме според Божите заповеди, како рекол Христос, на апостолите се што гледате да правам јас, може да правите вие, тоест слава му на Бога во православната црква се уште има свети, праведници, блажени личности, кои што и ден денес заради нивниот богугоден, благочестив, аскетски живот, скрушеност и смирение, предаденост и така натаму, Бог излел таква огромна благодат и ја гледаме таа чудесна рамноапостолна светост и чудотворства кои што ги сведочат и сега и овде ни дават сигурност за автентичноста на православната вера и црква, дека во преданието на нашата црква има континуитет на тоа школо за светителство. Знаете, то можам да кажем, еве, најпросто Света Гора е таа чудесна градина која што раѓа нон-стоп светители, каде што и ден денес не знаеме кога ќе одиме таму со кого разговараме, кој каков духовен капитал носи во себе си, која сила и Божја има во тие луѓе. Но знаеме преку допирот, средбата и разговорот со тие луѓе како се чувствуваме и каква радост ни носат, дека навистина Словото Божјо, нашиот Спасител Господ Исус Христос, е присутен како што бил во минатото, сега и до веки веков ќе биде наше, само да го бараме, а преку средбата со нашите ближни доаѓа средбата со Бога. Така да, како се вели, патот до Бога е преку ближниот. Не можеме сами да се спасиме. Да. Туку ближните Бог не ги дава за преку таа заедница и милост едни на други, да се остваруваме како личности, да доаѓаме до спознавање на тие вредности, да може да се трудиме да ги умножуваме добродетелите. И знаете, христијаните се луѓе кои што се трудат, да живеат христијански, како резонатори на таа духовна благодат. Тоест, околу нив, верувам, луѓето ја чувствуваат таа радост. Како се вели, радувајте се, пак ви велам, радувајте се. Тоест, христијани се луѓе кои што треба да ја носат таа радост постојано во сите периоди, во сите премрежа од животот, и кога е добро и кога е тешко, но секогаш Бог да ни дава сили да можеме да го славиме, да го фалиме Бога. Јас тоа често му велам на кога ќе се дели храна, така ќе му се обратиме често на тие луѓе, дека духовната сиромаштија е пострашна од материјалната сиромаштија, дека од вас многу вие сте духовно побогати од најбогатите битолчани широко. Оти често во дневните куќи може така да те примат со таква радост, да знаат да згрижат, да примат во својот дом, иако се страшни условите за живот, но ќе примат некој така што се уште пострашни и знаат да милост и да подарат. Знаете, нашето срце со ништо не може да се исполни. Ние, за жал,
чувствувајќи ја празнотијата во душите и во срцата, се трудиме на материјален план да купиме уште нешто, да направиме уште нешто, сметајќи дека Да. некако ќе се утешиме. Но знаете, тоа е сиромаштија во душата кој што со ништо, празнотија, празнина со кој што ништо нема и не можеме да ја надополниме, освен со благодатта, милоста и љубовта Божја. Да. Кој што кажавме, како се добива и се стекнува само тогаш кога се потрудиме да ја подариме, да гушниме, да згрижиме, да помогнеме. И Да. така. Така да Јас. и секое, да речам, повторно возобновување на еден народ, повторно раѓање во Духот Свети на еден народ се доаѓа само тогаш кога ќе се свртиме едни кон други. Знаете, во Библијата, во книгата Псалми Давидови, има еден псалм кој што чудесен и ни открива една голема длабока тајна. За ова втора заповед Божја што Христос не рекол, љубете се, љуби го свој ближен како сами од себе. И тој сам вели, љубовта меѓу браќата е како елеј што се излива на главата, а потоа на брадата и одеждите Аронови, како роса ермонски и така натаму. Сега, самиот текст е малце несватлив, ако не го ставиме во паралела што се случило и за што се спомнува. Имено, Арон е братот на свети пророк Мојсей, кога Бог му кажува на Мојсей да го ракоположи, тоест да го помаза за да биде свештеник или да примат чин свештенство, Арон и неговите синови. Мојсей со елеот од ковчегот на заветот, од светињата на светињите, тоест од храмот што ги имале евреите, што Бог му кажал да го направи, и со тој елеј го помазува свој брат и нели од главата, косата на брадата, па на одеждите негови се излева. И сега, во тој момент Арон и неговите синови примат огромна сила Божја за да може да ги извршуваат светите тајни, нели? Да лечат, да се молат, да пророкуват и така натаму. Тие добиваат дарови. Во тој момент тие добиваат дарови и тоа е огромна сила Божја. Можам да кажам дека во Стариот Завет кога Мојсей ги помазувал Арон и неговите синови, истото се случува кога апостолите стануваат новото свештенство, тоест на празникот Педесетница, кога Светиот Дух слегува на апостолите, во вид на огнени јазици, ги допира главите на светите апостоли, и тие најнаш во еден момент допрени таа благодат и сила Божја на Духот Свети, можат да зборуваат на разни јазици, да лекуваат од сите болести, да ја знаат Библијата напамет и да ги знаат тајните на срцата на сите луѓе, да пророкуваат и така натаму. Значи, тоа се огромни божествени, благодатни сили и енергии. И овој псалм ги споредува дека тие благодатни сили и енергии што се дават на свештениците, значи, ги споредува со љубовта меѓу браќа. Колку малку треба да направиме за да не посети таа благодат Божја, кога ние како македонци сега баш во ова тешко време наше, кога гледаме дека Македонија ни се разнебитува на материјален, на духовен, на секаков план, да кажем, тоа е една друга тема, но кога политички сме поделени како народ, и сето тоа ствара само јазови, а дека што има братоомразие, нема благодат Божја. Да. Повторно, дај Боже, благодата Божја да не покрие, да се вратиме едни кон други, дај Боже, да се смириме едни пред други, бидејќи пред Бога нема да дадеме одговор колку имам и колку сум спечалил. Да. Колку сум стекнал или колку имам, туку што имам во душата и во срцето. Така да, како се вели, голи се родивме, голи ќе
си Да. одиме кај Господа и насушно ни треба духовно просветлување на сите за да дојде до повторно таа братска слога, мир и љубов во Духот Свети, за да не посети благодата Божја, која што е толкова силна за да се надминат сите искушенија и слабости. Знаете, денес можда нашиот народ има на материјален план многу повеќе од сите генерации наназад, но е нема радоста на генерациите наназад. Тоа е жално. Едно што приметив јас, простете што ќе ве прекинам, за време мојот престој во септември и октомври оваа година, едно што приметив, бидејќи повеќето време го поминав во Скопје и по природа сум љубопитна и ги следам и пратам работите. Што беше приметно е што на лицата на многу наши кои што ги среќавав, дали во центарот на градот или во Тафталиџе, нели каде што претежно се движев, не беа насмеани. Всушност беа натажени и некако лицата некако им беа избрчкани и невесели и како остарени некако, како да не не беа весели просто. И често пати, нели, кога ќе ги сретнам, јас ги слушам за проблемите што сакаат да ми ги кажат, проблеми, многу проблеми и секако дека јас нели ги сослушав. Меѓутоа имаше многу такви што се жалеа, што очигледно нема никаква радост во нивните души и тоа се гледаше во нивните лица, во нивното однесување со телата и така натаму. Да. Нешто што навистина мене лично ме загрижи, затоа што тоа немав го приметено порано кога доаѓав во можда, ковината. можем да кажам, тоа е веќе една болна тема и се чувствува ветерот како едно разнабитување на Македонија и веќе многу се прашуваат дали ќе обстанеме како држава. Ова е друга тема, болна и така, кога гледаме како се распродава и се уништува што е тој се гази на често и достоинството на нашите. Да спомнам јас овде. Да, простете. Оттаму иди таа можда и неизвестност и страх и бол како што и се гледа. Да, се гледа, да. Добро, јас се надевам со мојата позитивна енергија, додека бев таму, барем јас споделив таа енергија и учтивост и што ги слушав и што се дружев со нив. Имав прилика да запознам многу нови луѓе што не ги познавав, и оние што ги познавам и нашите роднини и пријатели, така да сум им благодарна на сите за учтивоста и гостопримството што го дадоа кон мене и вниманието што ми го дадоа. Да спомнам дека оние слушатели што ни се може би придружија пред малку, дека слушате програмата во Фокус со Силвана Павловска и денес разговор водиме со професор по етика во религиите Драги Анастасовски од Битола, која застапува хуманитарната организација Утешител, а исто така и Центарот за едукативни, хуманитарни и граѓански активности Свети Нектарие Битолски. Дали знаеме колку семејства, всушност за колку семејства се работи во Битола и околијата со кои имате работа, да? Значи, во континуитет се помагат околу 120 семејства. Се зависи од можностите, некогаш и повеќе, некогаш и помалку. Се делат пакети еднаш неделно со храна. Меѓутоа спрема можностите кога има донација и преку неделата се посетуваат тие луѓе. Меѓутоа кажавме дека и не е само во таа храна и
Da, основните материални потреби, облек и така натаму, туку ги вклучуваме и во тие наши духовни активности што ги имаме, ги носиме децата на екскурзии или кажете на летни кампинг, одмори. Имаме потреба, знаете, не само гледаме да имаме повеќе волонтери и вечина кои што ќе можат во текот на миналото да се посетат. Стари луѓе кои што му треба нешто да му се купи, некош da, доволно еден разговор, се биде да знаат дека има некој зад нив, дека некој сепак ги почитува и дека da, се грижи. da, Тој допир на душа со душа е насушно потребен на сите нас, da, а поголемо на тие семејства. Така да, фала му на Бога, има нашиот народ е милостив во глобала, можем да кажам, и се труди, посебно за големите празници, има големи донации кога луѓето сакат да учествуваат во радоста на тие семејства. Така да, знаете, јас некојаш му велам, се што правиме, правиме за нас, бидејќи тие луѓе со тоа што тоа го носат како крст сиромаштијата и скромноста, немањето некој da, сепак da, уствени услови за живот, тој им е за спасение, доколку нормално благодарат и се помират со нешто. Меѓутоа, му велам, ние треба да сме благодарни на тие луѓе што ќе ни примат. И ние што даваме, повеќе примаме од тие што добивате нешто од нас. Таа е една чудесна димензија на тоа заедно спасување едни со други. da. Da li od Австралија или од други земји каде што живее нашиот народ, надвор од Македонија, дали имате соработка и помош воопшто? Значи, има наши селенци кои ќе дојдат во Македонија, кои што не знаат. Знаете, ние немаме некој маркет, некоја реклама и така. Посебно сега имавме веб страна која што сега ќе ја возобновиме. Не сме јавно и не објавуваме така често од настаните. Меѓутоа можда е потребно за да се заинтегрираат и луѓе кои што би сакале и самите да учествуваат во таа утеха и радост на другите. И кога ќе дојдат во Македонија, има семејства, поединци кои што сакат да донираат спрема можност. Да. За големиот христијански празник рожденство Христово Божик, вие имате објавено нова хуманитарна акција. Кажете ни нешто за таа? Сега на денот кога се славеше Свети Нектарија Битолски, тој е нашиот патрон заштитник на градот Битола, значи најголемиот, најпознатиот, најславниот битолчанец што постои од минатото до денес, е наш сограѓанин кој што е сега небесен жител. Да. И ниеден ово светски, речем, успех на било кој човек со светски титули не може да се спореди со вредноста на човекот кој што добил од Бога слава и чест да се насели во Царството Небесно, значи Свети Нектарија Битолски, затоа и избран како заштитник на градот Битола, кој што живеел во Света Гора, за време на животот творел чуда, а и после смртта. За жал, во Битола, ето тоа е како една одговорност на сите нас, но треба да се изгради црква посветена нему и дај Боже да после тој да дојдат свети ношти. И во чест на тој ден кога се славеше и празнуваше, компанијата Симпекс од Битола, кој што често се јавуваат и учествуваат во нашите хуманитарни активности, направи така една свеченост. Баш на тој ден имаше духовна академија во офицерски, баш во дворот на офицерски беа поделени 200 богати
пакети со храна на таквите семејства, кои што дојдоа и во чест и слава на Свети Нектари ги примија тие пакети. И сега тогаш се направи иницијатива и секој кој што сака, значи, општествено одговорни компании да се вклучат, па се надеваме дека ќе имаме и овај пат за големиот христијански празник Рождество Христово, доволно донации за секое семејство, достоинствено да го дочека. Знаете, тој е ден на семејството, ден на љубовта, кога секој треба да може така утешен, радостен, достоинствено да го дочека тој ден. Со, една сепак малце побогата трпеза и секој да се одбележи, да се знае дека Христос се раѓа во секој дом, во сите семејства да почувствуваат дека таа благодат Божја во младенецот Христос ги посетила преку посетот и на ближните. И така, таа утеха треба да ја носиме постојано сите и така да кога човек, знаете, не само да речем некои пороци стварат зависност, туку и добрината е за ствара зависност, знаете, и милостината ствара. И кога човек еднаш ќе направи таква милост и ќе орадости некого, ќе утеши некого, тоа што ќе го почувствува, носи една таква друга духовна благодатна радост во душата или такви благодатни искуства кои што пак и пак посакуваме да ги доживееме. Да. Така да, еве пак да кажем дека ако дај Боже по милоста Божја и наша желба, волева да сакаме да се свртиме и да се вратиме едни кон други како народ, тогаш повторно таа благодат Божја може да не возобнови во Духот Свети, да не воскресни повторно да бидеме народ избран, народ Божи. Народ што избран, да. Знае каде оди и која му е целта во животот, знае. Точно така. Народ Сите сме одедно дојдовме од Бога и сите треба да завршиме кај Бога. И црквата ја има таа улога и главна мисија да ги насочи луѓето, нели, преку светите тајни да ги подготви за спознание на Бога и преку живот на луѓето со Бога и во со Бога да ја сведочиме таа радост и милост Божја овде и насекаде околу нас. Да. Да, ми го одговоривте на моето последно прашање кое беше која е бидејќи програмава се емитува од Мелбурн, Австралија и се слуша насекаде во светот и во Македонија, која е вашата порака до сите нас, каде и да сме, со обзир на празникот, нашиот голем христијански празник, Рожденство Христово Божик. И повелете, ве молам. Јас би сакал, значи, еве, што не да повторам, беше чест и задоволство и радост на поканата и можноста да споделиме некои од нашите активности и видувања на нашата организација што ги имаме. И пред се би посакал уште еднаш новородениот Богоматец Христос да се роди во душите и срцата на сите благочести луѓе, на сите христијани. Знаете, да воскресне најдоброто од нас, да орадостиме што повеќе луѓе, таа радост да не држи, да не води, како се вели од сега па до веќе веков. Амин. Амин. Ви благодарам за разговорот. Разговор водевме со професор по етика во религиите, која застапува хуманитарната организација Утешител и исто така и Центарот за едукативни, хуманитарни и граѓански активности Свети Нектарije Битолски, Драги Анастасовски. Ви благодариме
Čestitki povod praznicite, zdravje, ljubov i mir. Od mene i moето семејство до вашето и сите оние за кои што вие се грижите таму и општо нашиот народ во Македонија и надвор. Благодариме. Тако добро. Почитувани наши слушатели, ви благодариме за вашето внимание денес. Јас Силвана Павловска од програмата Во фокус со Силвана Павловска ви благодарам за вашето внимание и се слушаме следниот пат. До гледање.